Јас дојдов у 9 сат, у 12 полагам, човек. Што ќе правам овдека, бе, сам? Таа 2 сати ќе тремам овдека. Типичен представник. What the fuck е тоа, бе? Леле, ама многу нервоза. Зашо се укочи кога ти мавнам се? Поздрави ги сите, поздрав до сите. Готово, готово. Веј, искача тука. Ајде, чиче, чиче. Појма немам што се дешава, значи не ми се пријавени колоквиумите, се дешаваат многу работи и јас моментално снимам. Здраво, како сте? Ова е влог што ќе биде посветен на како ми поминува една колоквиумска недела, уствари. А by the way, цело време ми е стресно на колоквиумска недела, затоа што нешто не ми е пријавено, нешто има дефект, нешто се дешава. Јас во моментов се брзам, треба да јадам, не знам, една банана, колку толку да излезам од дома. Ја уште влогам, така да бапнете го лајкот за ова што го правам, тоа што не треба да го правам. Треба моментално да трчам на кај факултет, затоа што каснам и треба да полагам, а јас влогам. Така да бапнете го лајкот, пошто заслужувам вајда за ова лајк и сабскрајб, пошто се глупирам. Треба да идам на полагање, најверојатно ќе пробам да го снимам полагањето со GoPro-то, ама не сум сигурен, така да ми свират, вајде, ајде, идем. Еве сум моментално на факултет и сега идам нагоре за да видам што се дешава, пошто буквално колегата, еден од колегите се изгуби, сам седи и таму кај што треба полагаме е сам, нема никој, а треба полагаме поише души. Така да, сега треба, ај, по скали ќе скачам, нема везе, по скали, нема по скали, да полагаме. Бапнете го лајкот, луѓе. За ова што го правам, многу е стресно, а ја полагам, каснам, уште снимам. Документарец. Зашто со лаптоп, ја не сум со. Па не знам, сега ќе го покажам од лаптоп. Од лаптоп ќе го покажеш? Да. Од лаптоп треба стварно да го покажем. Документарец, YouTube стайл. Да, не знам зашто изгледа на нервна база ми игра, ама не можам да станам од кревет, човек. Као станувам и као ме болат стомачите, ме боли стомакот. Уште ме боли моментално. Вајда после ќе ми помине, ако ми помине после, значи од нервите ми било. А ја не можам да контролирам нервите. Не, не треба да се стресирам. Кој црта да видиме тука се. Што викаш? Кој? Па не знам, за Стефан, за Давај. Имам еден дизајн кај Стефан. Ајде, после. Стоп. Стоп, стоп. Панувај надолу. Па не, па не, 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 не. Гледав, ама многу нервоза. Многу работи имаш. Глупости се повторуваат, па истото што прават за Покемон се случува и таму. Нема веќе што да додадат и само да правиш типографија, разбираш? А, да го симнам ко Панирај. Не, нема да го симнеш, камерата си. Ова. Не, ја нема ништо го правам, ама као тоа ќе му го пратам, брат, ќе му се појавам. До понеделникот ми што кажа да ми даде. Он рече да се појавиме двајца, да брат, рече дај да се појавиме. Да идем му пратиш нешто. Панеме нора. Кота. Да, ме инспирира човеков, ова као влогче ќе го правам. Што се дешава у моја, знаеш како, многу ми интересно, као ми текна вчера, викам да се снимам као документарец, као влог, како ми помина една колоквиумска недела. Па да, зашто да не? Ако сакаш ќе те блурнам, ако не ќеш. Не, Ќе појде да ставам и се готово блип. Поздрав сите. Поздрави ги сите. Поздрав до сите. До сите. Бевме на полагање, завршивме. Сега нареден ден после ова. Нареден колоквиум утре. Готово, готово. Еј, искача тука. Ајде, чиче, чиче, искачај. Ајде, стари, муре, ајде да тргаш. Так, так, бак. She turn on the spot. Ја, una mama. А викендов шо правиш? Да. Ај се гледаме после. Сега сме motherfucking Силбо. О, малце лиги. Причината зашто влогам со GoPro моментално, што малечко камера, пошто нели се гледа дека е со GoPro, не е со камерата. Е дека не можам да ја вадам са камерата и плюс на ова Канада кај нешто одма го вадам, снимам, правам, кажувам што ќе кажувам и така, вака. Сега, моментално, значи, како што можете да видите и по насловот и по тамнелот, тоа што сум направил едноставно, ова ми е една испитна, односно колоквиумска недела како ми поминува. Ќе влогам до крајот и колку вакво и колку и да имам стрес, ќе пробам да ризикувам и да правам такви работи. Значи, вие бапнете го за ова лајкот, пошто стварно ова не треба да го правам, пошто многу стресови имам, треба да ги правам работите, па може не се добри, па кога полагам, не знам што ќе ми каже, па јас земам да снимам у овие ситуации, така да, за ова мислам дека заслужувам и сабскрајб, еден да ми мавнете сите, зашто вакви луди работи ќе почнам да правам, така да, ако сакате уште вакви луди работи, знаете што да се сабскрајбнете сите, така да се гледаме најверојатно кога ќе станам од спиење. Моите стресови се намалуваат вака. Знам дека не вреди да се нарача вода, 20 денари кошта тука, ама ми се пие вода и не ќам од чешма да пијам, пошто многу е ладна тука. И да се напијам една ладна, убава, фреш вода би ме смирило до сега. Али нема везе. Не стресови, не знам како да ги кажам, како нели од тремата, па да се опуштам малце. Па сега нареден испит, овој колоквиум што да е, ќе биде за овие два дена. Мислам, за овие два дена. Утре, да, утре, е баво. У истиот кабинет или што и да е? Не знам што треба. А па снимаш влогче? Па, секој ден, секој колоквиум ќе го фаќаме, така ли е? Како сме денес? Добри сме. Супер. Она ме изгледаш како да се срами, како, не знам што правам. Ја не знам што правам. И сега ќе искочиме надвор, и сега ќе се чуди Ѓозе, ќе снимам. А утре ќе снимаш? Да, ќе пробам. Пред сите. Има многу луѓе, леле, не. Зашто изгледаш како со фарба? Не знам. Кај имаш овде? Завршивте сите? А? Влог? Или не знам. Не знам. Втор семестар. Ја. Не влези. А кај полагаме? Не полагаме уште. Иначе изгледа добро, треба да идеме кај него. У канцеларија, вајда, таму ги не чека. Таму ги не чека, пак ќе полагаме. Четири. Има на никој. Не ги багавонтите идат. Ова ќе ми го фронтам, се врати глава. Ајде, спрашување, кој беше, за колку знае? Спрашување, спрашување. Историја на уметност, ние кај Марко Ружи. Све испрашувања, само ние сме проекти, човече. Вака, осмица, брат. Седмица ми беше. Ја шеска дојдам. Не, шеска ми беше. Седмица беше. Е, се гледаме попосле. Многу галама има. Да, Full HD ми се тие другите, само едното ми е во тоа што треба рендерно. Завршивме, ево го овој броускито, влагам у лифт, пошто сме мрзи. Лифтот е доста. Уа, надвор сум моментално, завршивме со полагање, како што можеш да видите, колку што можев, фатив, снимав, се глупиравме со Ѓозо, поздрав Ѓозо, ако гледаш видео, и поздрав до мојот Иванчо. А сега ќе идам накај дома, толку мислам дека од полагањето, утре ќе видите како ќе биде, вајда, ситуацијата со полагање со поише души, пошто сега полагавме колоквиуми, и мислам колоквиуми. Добро, и утре ќе полагаме колоквиум, ама нема да, со поише души вајда ќе биде колоквиумот утре, така да ќе се видиме најверојатно за кратко. Ајде, ако некој ќе стигнам дома, ќе се видиме да видите како ми тера еден ден после колоквиум. Јас сум сега во Кам Маркет и сакам да се почастам нешто за после колоквиум, мада ова треба да го направам после од кога ќе завршам со цела недела, така да не знам кај имам да без реклама. Ама љуто овој, знаеш, наде, можам и ваков некој да земам. Ама некако овој ми е боле. Ај, овој ќе го земам. Оф, what? Еден мал апдејт. Моментално јас сум дома стигнат од преска што бев на забар, не можев ништо да фатам како ми ги онаква забине, ми ги молдираа забите, молд ми става на забите, зашто кога спијам, ако не знаете, ја уствари шкрипам со забите вака. Не знам ни јас што се дешава, значи ја буквално знам дека многу длабоко спијам и шкрипам и не се осеќам дека шкрипам со забите и мораше да ми направи некој молд за да ми направи некои гуми. Не бев, by the way, да ми ги прават забите, немојте да мислите дека ги правев забите. Забите ми се бомба, добра позиција ми се забите. Не, немојте да мислите дека одам на забор за тоа. Кога одиш на забор, онака секогаш, кога оди некој на забор, си викам, леле, расипани му се забите, са гнасни некои такви. Али нема везе. Сега еден мал апдејт, јас сега ќе почнем да правам една вежба тука, што ќе биде највероватно ваква некоја, не знам што е ова, некоја си луп со топки. Тоа кога ќе го завршам, највероватно ќе ве апдејтирам со како сум го направил. Нели, како ни поминува денот, пошто, нели, колоквиумска недела иде така, што секој колоквиум, ако треба да се поправа нешто, пошто, на пример, немаше да морам да го правам ова, ако не ги направив на време. Моја грешка е тоа. Направив една задача за професорот, што требаше три да ги направам за колоквиум и сега треба да го направам ова, уште една задача, така да ја, тоа ќе биде за денеска задача. Да, за денеска да направам задача за во понеделник, а ние имаме и утре колоквиум да го поминеме и се надевам дека ќе успеам да снимам све, пошто утре мислам дека поинтересно ќе биде снимањето. Ако фатам нешто, барем повише него што требаше вчера да фатам. Вчера бевме сами без луѓе, уште не земав да фаќам некои такви инсерти, некои работи. Не ми е мене пријатно да снимам кога треба да се полага и плюс професорот е таму, не сакам да го снимам. Ова е влог, ова е јавно видео, може не е јавна личност човекот, може не сака јавно да се покажува. Без врска е, глупово и мене ми е многу непријатно. Правам тие работи, ама ете се обидувам колку што можам за вас да го направам тоа, за вие да бапнете еден лајк и да се сабскрајбнете. Пошто заслужувам, брате, се челенџнувам нешто по асално да направам по екстремен челенџ од сите челенџи до ден денес, уствари, брат. Значи, као, дај, не ме заебавајте, бапнете еден сабскрајб без пари, у пичку матер. И ја, ќе се видиме кога ќе направам задачата, па ќе ве апдејтирам, ајде. Како што ви кажав за тој апдејт, дека треба да ве апдејтирам кога ќе го направам, кога ќе направам задачата, нели? Моментално сум од сабајле, 8 сат, по правило јас треба да бидам у 10, 10 и 15 на факултет и моментално татко ме носи на автобуска, затоа што да си фатам автобус да не ми избега. И верувајте, пробав вчера да направам задачата и не успеав нешто да направам и си легнав многу рано и затоа не ве апдејтирав со тоа, со директно се појави само сценава се смени утре дента. Сега ќе пробам да снимам што се деша, како се деша, колку има и кај, како се полага и што се прави. Ќе пробам највише што можам, највише. Гледаме за едно кратко време на автобуска. Сега сум моментално на факултет. Сега стигам моментално, зашто имаше доста гужва во автобус, не толку колку што се бутка во ова видео тука. Така да, мислам дека сум порано, најверојатно, не знам, сега не знам кој сат точно. Да, 9:20, ја у 10:15 полагам. Еве сум иначе. Нема да има луѓе внатре. Така да сега ќе видиме дали ќе има луѓе или нема да има луѓе. Ајде се гледаме ако нема, ако има луѓе ќе пробам да снимам. Ајде, празно е, брат, празно е. Искрено, празно е, празно. Ама многу рано сум, затоа е празно. Ау, шит. Кој има лифт се качувам по скали, брат, видам што ќе правиме, да почекам колегите, па ќе се видиме, ако не. Мислам, празно е премногу. Еве, и треба училната да биде, не училна, ова е предавална. Како лудак снимам тука. Ми е, гајле, ова ми е fucking хоби. Ај погодете шо. Јас сум од 10 сат тука дојден, значи моментално 10 сат, мислам не, ја дојдов од 9, така нешто. И полагам од 12. Ја сега на факултет сум 2 сати. Полагам за 2 сати, брат. Дојдов у 9 сат, брат. Ја у 12 полагам, човек. Што ќе правам овдека, бе, сам? Вака ќе седам само. Нели, не знам што ќе правам, човече. До 12 сат ќе треба да седам тука, моментално 10 сат, 2 сати ќе тремам овдека. Да ништо, пичку матер, се заебав. Се заебав, човек, што ќе правам? Ај се гледаме за текот на тие 2 сати. Ја, еве што се деша, малце луѓе има. Еве, тука има луѓе. А не ги снимам сите, баш вака така. А, сега треба да почекаме. Да ги почекаме луѓето малце. Треба да почекаме да се напуни ова целото. Што мислите, ова антифеа, фак, антитеатар. Bro, look at that. Видете го колку е тмурно време ова, човече, зашто е вакво времето, човек, ќе пука громови тука. Шо има тука, бе? Дали ми падна камерчето, чекај. Шо има тука? What the fuck е тоа, брат, доле, види колку е високо. У пичку, ма. Не, не може да застане на ова. Мислам, можеш да застанеш, се качиш на ова. Да отидеш да се скрши ова. Ја се гледам, кога ќе почнам да полагам, ајде, ќе фатам нешто, кога ќе полагам, ајде. Гледајте колку е полно. Ајде. Полагам, полагам, така. Полагам. Еве тука канва, и тука канва. Таму илустратор и полагаме сами предавална. Нема никој со нас, погледнете го. Што очекување имаш ти? Како ќе биде? Очекување. Никакви, а? Тоа е, ќе видиме во текот на видео дали ќе нешто направиме или не. Еве го за моето полагање, мојот плакат инстаграмски, а? А име и ке него, а инстаграмски сега го правиме. Мојот е скоро готов. Како ви се допаѓа, доле пишете некои коментари ваму таму. Како ви се допаѓа мојот скејтерски плакат? Пошо се потрудив, се измачив за тоа. Треба да пишам типичен претставник. Што мислите за типичните претставници на мојот плакат? Мислете доле во коментар. Ве очекувам. Сега ќе правиме влогови, дојдов на лајв, како се викаше, факен испит. Документ онлайн, онлайн, што е? А, Docs. Пиши Docs. Ама треба акаунт? Па мислам дека не ти треба, не. Па, тука типичен претставник, модел и ова. Знам дека ќе биде окей. Пичку матер, се најдов како да направам, како. Се најдов, се направив, тоа е. Изработив. Работник сум и јас. Не, не те фаќам тебе. Пички, завршив. Само се враќам ти, искачаме надвор и се гледаме. Конечно идам на дома, само на рекорд идам сега, на прошетам, малку се опуштам. Мислам и утре имам за полагање, по правило не треба да излегувам. Ја имам план денеска да искачам, после ова е четврток денеска, моментално сме четврток. Кој сме денеска? 14, мислам дека сме денеска, така нешто, 14, 11, така да, јас беше план, буквално после колоквиум да идам дома да се осмотам, да одморам малку, да дремнам и после у 7 сат да искачам. А ја треба утре да полагам и треба да спремам за викенд задачи, брат. Не. Ама нема крај, човече. Не, ништо, ќе се видиме ако не утре на видео. Ајде. На здравје. Ве препорачувам, кога сте под стрес или под напон, нешто полагате, нешто идете на работа, треба проект некој да завршите, ќе си идете и ќе си нарачате од City Grill. У Ramstore Mall само го има. Значи, само во Ramstore Mall, City Grill. Значи, се најадуваш, се правиш бомба, се правиш топка, се правиш. Доста време го јадам, ви препорачувам. Ајде сите у коментарите на здравје за мене. Ајде сега се најадам, па гледаме. Апдејт после неколку сат. Ја преска пред 6 заспав, преска беше негде 4,5, 5 сат. Ја заспав во 6, сега моментално е 12:36, братка, what the fuck? Утре официјално последниот ден од колоквиумскава недела, фактички од колоквиумскиот влог. Све ова што го снимав до сега, до третиот ден, најинтересно што снимав, уствари, што ми беше најинтересен ден што го фатив, е овој ден денеска што го снимав, затоа што многу, многу инсерти фатив, многу интересни работи. Гледате, видовте каква беше атмосферата, интересна, ваму таму, се зафркававме, полагавме, ова, она, и најинтересно ми беше. Кажете ми доле во коментарите, баш ме интересира кој ден од овие сите денови ви се допадна највише со коментирање на хештег 1, хештег 2, хештег 3 и сега со овој утре, хештег 4. Ако сакате уште вакви луди видеа да правам, вакви влогови кои што темите се интересни, на пример, една колоквиумска недела како ми помина, работен ден како ми помина, понатака некад кога ќе работам, кога ќе идам. Ако одам на сет негде да работам, да снимам, како поминува еден сетски ден. Со вакви луди видеа, ако сакате да продолжам, бапнете тој лајкот да има едни 30 лајка и да се сабскрибнете на каналот и да ми коментирате доле дали сакате уште вакви видеа. И ја, тоа би било тоа. Ајде, ако не да легнам, па се гледаме сабајле, кога ќе бидам ко зомби и нема да размислувам ништо, ќе бидам поспан, брат. Ајде се гледаме сабајле. Зомби сум и тоа како. Нема надвор сонце. Знам, се појавив одма тука. Тоа е со време, човече, малце подврнува, не можам да вадам камерата. What the fuck, брат? Денеска е последниот колоквиум од оваа недела, луѓе, како што ви кажав вчера, односно, нели, видеото вчера што го снимав, односно тоа што беше преска, беше вчера снимено. Седми, така? Ова, денеска сме осми или, но 14 вчера беше, шо ми е бе? Када сега ќе видиме како ќе биде атмосферата на полагањето. Најверојатно ќе снимам, ќе пробам да снимам, ако сме сами по сами или двајца по двајца. Со него нема да можам да снимам, али ќе видам, ќе фатам нешто онака колку толку инсерт да има, дека се полага, дека се прави нешто. Добро е, ајде ако не да го дочекаме, да го почекаме, да го дочекаме автобусот, па ние најверојатно ќе се видиме или на факултет, или по пат на факултет. Ја да чекам. Oh my God, стигнавме. Што чекате тука? Каде? Кај Стефан? Како е броски? Никако. Никако? Многу атмосфера. Да не ги снимам сите, тебе ќе снимам и надоле ќе снимам многу високо, превисоко. Не е овај, уствари. Заборави дека не е пробав вака да направам челото да си го зголемам. Ево го, ево го, ево го и легендарниот Ѓозо Наумовски. Оу, како пукна, човек. Абе, шо GoPro имаш ти, бе? А? Шо GoPro имаш? 12. Шо имаш? 12 Pro. Или имаше за 13-ка? 12 Pro. Да, има, има. 13 Pro. 13? Да, сакам да го земам. Каде го зема? Во Америка кај ќе го земам. Во Америка си го зема? Зашо GoPro ти текна да земеш уште? Не знам, фатив за 400 долари GoPro, плюс земав картички купив, плюс тако за пунење на батерии три, плюс три батерии, плюс 50 за на глава, за на Ја треба, брат, не, не, ај, доста, зашо, брат, треба да се читнам онамо, брат, сега ја. Имам 13-ката тука е 33.000, брат, а минут е 2, не, 15, така нешто. Не ме мај, брат. Брат ми. Заврши. Шо се гледаш, бе? Ој, шо те гледа, брат? Те гледа некој таму. Ме гледа. Па некој те гледа. Ме гледа. Сам се гледам. Вие, брат, како се ќе тепаш со тоа нешто, ќе прави се тоа. Тебе ќе те тепам. Ми се заканува. Но, ај после ми викаш да не ти го искривувам, ти сам ти си го искривуваш. Уздре, ќе ти направам. Па, па, пара, па, па, пара. Ова се осеќам како у прва година кога снимавме. И само ги знам. Еј, да, бе, чекај, ја треба влогов. Абе, ти ја никад не ти го видов тебе влогот, тој што направи. Ја не знам кај ми е тој влог, И ја не знам кај ми е, појма немам. Види. Види, цел ден да го поминеш надвор. Али добро, нема везе, мислам дека тука можеме да застанеме, луѓе. Знам дека дојдовме и до самиот крај. Ова видео, пошто знаете ли колку многу материјал имам за едитирање, не за снимање. Не знам што да ви кажам, освен да ви кажам да го бапнете тој лајк и да се сабскрајбнете, пошто и да ми кажете долу во коментарите дали уште вакви видеа луди сакате да правам, некои вакви теми што ќе бидат видеата снимани преку цела недела. Да ми кажете доле какви видеа понатака сакате да продолжам да ги правам вакви луди некои видеа, некоја идеја. Така да, поздрав, се најубаво, луѓе, а ние се гледаме наредниот викенд. Ајде, чао!